Првото црвено јајце кое се вапцува рано наутро на четвртиот ден од страдалната седмица се смета дека е старо колку и православието. Според преданието, Марија Магдалена по смртта и воскреснувањето на Исус Христос на царот Тиберий му подарила бело јајце, кажувајќи му дека Христос воскреснал и се ослободил од оковите на смртта, исто како што пилето излегува од лушвата на јајцето. Неверниот цар подсмештиво и одговорил дека тоа е невозможно, како што било невозможно неизиното бело јајце да се претвори во црвено. Ама Тиберий уште пред да ја заврши реченицата, белото јајце во раците на Марија Магдалена станало црвено. Од тогаш, па се до ден денес, повеќе од 2000 години, таа традиција останува да живее кај сите христијани. А како верни чуварки на традицијата, на верата и православието, членките од Сдруженијето Преродба, а детите и обичаите за овие страдални денови до најрадосниот празник помеѓу сите празници, торжественото Воскресение Великден, со многу љубов и посветеност, доследно им ги пренесуваат и на младите генерации. Има посебно сега земено замав и младите другарки се собира, младите ода. Секој си носи јајце едно црвено в црква да си остае со здравие. Останало адет жените да си купиме некоја тава или грне, било што да е земјено, за да го имаме како спомен од за Великден. Се носа децата чаршија да му се купи ново, али што бидејќи кај нас во Прилеп, се уште се негува традицијата на шетање за Великден за многу години да ни е, да сме здрави и живи сите, да си ја продолжуваме нашата вековна традиција, да не ја запоставиме. Во овие тешки времиња, кога моралните и семејните вредности се изгубија, оваа традиција и нејзиното пренесување на помладите се целта на нашето здружение. Да се зачуваат моралот, традицијата и простувањето, да се зачува љубовта, бидејќи нив најмногу ги изгубивме, а без нив ние сме никој и ништо, и како луѓе, и како народ, потенцираат нашите соговорнички.